канал 5 телевизија, можам да ви кажам. Со жалење што немавте можност да дојдете овде да видите оваа прекрасна атмосфера во салата Младост. А за сите вас кои сте дојдени одвека, голем поздрав, голем аплауз, што ја преполните салата и што ја правите оваа купова атмосфера. Припремите за овој челендж, трае околу 2 месеци, за тоа во име на организаторот и главниот спонзор на G-Stains Fight Challenge. Задоволство ми е да ве поздравам вас, сите кои бевте во организација на овој турнир, посебно членовите од Обштинската градска управа, градоначалникот Пане Трајков. Верувајте ми дека без помош на Обштината и многу од граѓаните на вашиот град, ова ќе беше со заказнување од месец дена. Затоа голем аплауз за цело Лоре Готино. Со мене во ринг ќе биде Љубица, она ќе ми помогне околу водење на ова шоу. Пази си го зборот, пошел твој град. Пред да почнеме со официјалниот дел борбите, како што е редно секој вако челендж такмичење, мислам дека ред да испееме националната химна на Република Македонија. Еден аплауз за Дани, која нормално ќе испее химната на Република Македонија. Молам, станете, раката на срце. Дечки, помагајте. Имаме нич, пази што преш. Дани, повели. Супер изгледа. Па. Денес над Македонија се раѓа ново сонце над слободата. Македонците се борат за своите права. Своите правдини одново сега знаме то себе на Крушевската република старо, младо, машко и женско. На море се собрало старо, младо, машко и женско. Овде се собрало. Па! Првата борба за оваа вечер, со која ќе се отвори првиот G-Stains Fight Challenge Macedonia. Од Максим клубот Прилеп, во категорија до 75 килограми, Мартин Димевски. Во црвениот агол, негов противник оваа вечер и исто бутош прва борба во ММА, Даниел Николовски, клуб Гладиатор Гостивар. И попракувам добра забава за дана, како теки не придадат, че се поборваме за злоство од ова што вие го направите со атмосферата. Нека започне борбата! Yeah.
Ne, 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 ne